Прелистувајќи ја книгата со наслов Соба 334, во која е опишано делото на Фета Халими за спасувањето на Зиедин Села, неговата сопруга ќе знае зошто МВР трага по него. Рано утрото на 28 ноември полицијата извршила претрес во нивната семена куќа во Кумановското село Ризари. Полициските службеници рекле дека барале оружје и дрога и дека имаат наредба за апсење на Фета Халими. Бидејќи него нашле дома, таа вели дека полицијата одзела некои стари мобилни телефони. Нурија Алими вели дека Фетах не се крие, туку дека од семени причини отпатувал надвор од државата. Пред два месеци го поминал граничниот премин кај Табановце, а како што вели неговата сопруга, по консултацијата со адвокатите, ќе се врати во државата. Но санаш порато габем, порато чекаш поте уселен, а тере, петојаш плоциш ти папаш, ма псекаш поте уселен, шинаш та порато канашом габем и мама. Četrsenska, bo. Plus fetoj, jak oni remat nat. Fetoj, 20 minuta, akon pa vidijat nat. Ka možda salfeta ješin komič. Најдов некои салфетки со кои му исчистив крвта. Тие салфетки ги чувам како спомен. Потоа го ставив села под една маса. Лекам што им дарта воли на штре. Во месец мај Алими бил суспендиран со образложение дека не бил на висина на задачата, но неговата сопруга вели дека малку подоцна добил отказ. Тоа го потврдија и од полицијата со образложение дека тој е на листата на 36-мината осумничени за настаните од 27 април. Полицијата во моментов трага по 6 лица, а Спасовски пред неколку дена изјави дека не е распишана меѓународна потерница за нив, бидејќи осумничените биле во државава. Тие се најверојатно во Република Македонија. Ништо повеќе не можам да дадам информации во овој дел, заради тоа што ова е фаза на истрага, која што се спроведува и таквите информации абсолютно не се во моментот можни да бидат споделени. Неговите адвокати велат дека се во контакт со Фетах и велат дека тој не е во бегство. За време на настаните од 27 април, кога толпата демонстранти насилно влезе во собранието на Република Македонија, Фетах Алими бил на должност во одделот за безбедност на собранието во рамките на МВР. Неколку дена по крвавиот четврток, тој изјави дека го спасувал пратеникот Зиедин Села од толпата кога бил физички нападнат. Од обвинителството за организиран криминал и корупција не откриваа детали за какво дело конкретно се товари Алими, но вела дека тоа е помеѓу 6-мината осумничени кои се уште се недостапни за органите на редот.